Здраво Македонија, добре дојдовте во првата епизода на вечерното шоу во новата 2024 година. Нека ви е срекна новата година и нека ви се срекни празниците. Токму во овие празнични денови, кои за жал не минуваат баш мирно на политички план, вечерва сепак нема да зборуваме за политика. Туку ќе зборуваме, ќе промовираме и ќе ве мотивираме со срекни и успешни приказни од Македонија. И тоа две. Првата е од Македонија во Македонија, а втората од Македонија па се до најголемите IT компании во целиот свет. За што се работи? Ке дознаете и сигурен сум дека ќе уживате во разговорот со моите вечерашни гости. Од Samsung дизајнер до тоа Google, Facebook и Apple да се тепаат за нејзините услуги, ама буквално. Со гордост ви ја најавувам Нина Георгиева или уметнички Геометриева. А заедно со нас вечерва е и собственикот на Brainster Академијата и Brainster Next Колежот Петар Ниновски, кој од нула, поточно од еден стартап, разви милион бизнис и ги менува животите на илјадници луѓе во Македонија на подобро секоја година. Македонија може, знае и уме, а овие млади, успешни и вредни луѓе ќе не подсетат на тоа како треба да се работи. Ќе биде супер. Останете со нас. Започнуваме веднаш. Ова е вечерното шоу, прво издание во 2024 година, па на почетокот како што е ред, да ви ја честитам новата година, да ви посакам се по список, од оној список на добри и убави желби пред се здравје, а понатаму се друго може или да се научи, или да се набави, да се купи некаде во суштина, да си останете добри, срекни, самоуверени, своји на своето, да си бидете окружени со вашите луѓе, да уживате во се што правите или барем да се стремите така да ја поминете секоја секунда од овој нов круг околу сонцето што ќе го вртиме заедно. 2024 пат, откако римјаните одлучиле така ќе го сметаме времето. Вечерва, бидејќи новата година е период на нови почетоци, многу луѓе си замислили дека ќе направат нешто подобро за себе и од себе во новата година. Морам да ви кажам дека ми е чест и привилегија да ги имам овие двајца гости тука со нас. Може би некој од вас првпат ќе слушне за нив. Веројатно доста луѓе од вас и веќе ги знаат, но се работи за двајца луѓе од Македонија кои што научиле како треба во животот, под што мислам под тоа ќе дознаете во текот на разговорот. Подобро тие ќе се представат од колку што јас тоа можам да го направам, но ви ветувам дека ќе ви е многу интересен овој период кој ќе го поминете со нас вечерва. Обично не правам предолги воведи, ама така повдахновено се осеќам во вашето присуство овдека. Нина Георгиева, Петар Ниновски. Добро вечер, добре дојдовте. Добар вечер. И срекна нова година. Срекна нова година. Да не речете дека сме неуштиви или во Алфа. Јас да знаете, сите ги понудив и со кафе и со се што сакаат. Мислев и како дедомраз да се облечам така и да ве и нешто благо да извадам на маса, но главните подароци вечерва ќе ги дадете вие преку споделување на вашите животни приказни искуства. И верувам, она убава енергија која што ќе ја отвориме вечерва и која што ќе допре до сите кои што ја гледат оваа емисија. НЗС за вас двајца. Многу сум среќен што успеав да ве искомбинирам заедно во емисија. Требаше и еден трет човек да биде тука, но поради таймскиот джол не успеавме. Тоа е Славче Танески, нашето дете кое работи во дизайн тимот на Мерцедес. Но во некоја следна прилика и со Славче ќе се видиме. Петар Ниновски, ти си основач, идеолог и
човек кој што го води Brainster, академијата која што направи бум, реално можам да кажам, во Македонија, на полето на така наречено неформално образование, а Нина Георгиева е девојчето од Македонија кое што, па, речи си, за сите технолошки гиганти до сега има работено, така? Горе-доле. Горе-доле. Ајде да почнеме, Нина, од тебе. Краток introduction. Важи. И каде работиш денес, каде си работела до сега? Ајде да почнеме од таму. Важи. Значи, уметничко име ми е Геометријева, Нина Геометријева. Да, Геометријева, така е. Да, и почнав во дизајн пред точно 10 години, како самоук дизајнер. Моментално работам како продукт дизајнер во Мета, како дел од тимот за генеративна вештачка интелигенција. А пред тоа, мислам, доста сум нова во овој тим, неколку месеци, и тим, само и од тим е многу нов. Морам да запишам генеративна вештачка интелигенција. Generative AI. Добро, добро. Да. Ке те прашам после дали терминаторите ке го уништат човештвото, но извини, продолжи да. Ке стигнеме до тоа. Морам бак ви мали дигресии на почетокот во овој воведен дел, за да се опуштите. Ако. Па да, доста сум нова во овој тим. Работиш во Мета, пример, во и на Фейсбук, и на Инстаграм, или... Да, да. Значи, ако работиш во Мета, тоа значи дека работиш за сите 4 продукти, Месенджер, WhatsApp, Инстаграм, Фейсбук. Пред тоа, работев специфично баш фокусирано на Инстаграм, во два тимови, тоа беше... Почна во 2021. Живеам во Америка моментално, пред тоа бев во Google, во два тимови, пола во Сингапур, пола во Токио. И така, во Сингапур бев некои 5,5 години и пред тоа, пред да се вработам во Google, работев во некои стартапи. И така, отприлика мојата кариера до денес. Уште 100 подпрашања имам за сето ова што кажа до сега, но ќе имаме време, барем за 60, онифа, ако не за сите 100. Нина е представник од вечерва на човек од Македонија кој што успеал во светот, нели? А ти си пример за човек од Македонија кој што успеал во Македонија, иновирал, се уште го правите тоа, се уште се развивате и тоа. Јас сум имал искуство, не е тајна, сум спомнал и во емисијава дека ја завршив Академијата за дигитален маркетинг на Brainster, но исто во кратки црти замолувам, колку години трае Brainster, некоја квантификација за почеток, чисто да стекнат впечаток луѓето, колку луѓе минале низ академиите, курсевите на Brainster и што тоа значи за македонската еве и економија, слободно можам да кажам. Океј, Богдан, започнавме со Brainster во 2015 година. Некаде од 2013-2014 година размислувам на овој бизнес. Идејата. Да, претходно работев во друга интернационална компанија, која беше во делот на аутомотив, меѓутоа почнав 2013-2014 година да просто забележам. Просто ти исто си програмер или како? Инженер сум јас, аха, да. Добро. Работев како инженер во аутомотив индустрија, во производство. Меѓутоа 2013-2014 година почнав да забележувам еден тренд кој и ме возбудуваше, ме плашеше од една страна трендот дека моменталното формално образование, односно формалното образование во 2013-2014 година, дека не ги вади кадрите со талентите, со потребните вештини што ги бара индустријата. Тоа беше едниот дел. Другиот индикатор, односно тренд кој почнав да го забележувам, дека не само вештините, туку и бројот на таленти кои ќе се потребни за индустријата почнува да се јавува тој јас и дополнително лесно беше да се предвиди дека тој јас ќе продолжи да се... Бидејќи луѓе се иселуваат. Да се расте. И IT, tech компаниите бараат се повеќе кадри. И тој јас почнува да се зголемува и го пробав да го алармирам, да го презентирам на тогаш формалното образование. Се видов со доста професори, со доста декани,
2014-та година. Како реагира? Имаше ли она академска, може би, ароганција на моменти? Со подценување да гледа? Не би рекол, меѓутоа немаше ни ентузијазам да некој седне да го решава овој проблем. Како, и за среќа. Во каков свет функционираат некои од тие луѓе? Не сакам да генерализирам. Сметат дека системот е поставен како што треба и дека или се себи доволни во тој свет во кој што функционираат? Предпоставам оној бајас кој треба да го искорениме дека до сега вака функционираше, вака треба да продолжи да функционира. Тоа треба да го напуштиме веднаш, тоа не е здраво според мене. Така да тоа е претпоставувам не функционира, бајас, да. Мислам и во психологијата на луѓето е тоа така. Не сакаме многу нови работи и новите работи не прават да се чувствуваме. Но доаѓа компанија? Не лагодно. Доаѓа компанија, има потреба од одреден кадар. Не може да го исполни. Знам доста компании самите организираат свои курсеви во рамки на... И тоа е дел од неформално образование, би го ставил во неформално образование. Тие трендови почнуваат да растат и за среќа, за наша среќа никој не послуша дека таков потреба, таков сервис ке... Бевте ли првите, Петар? Или меѓу првите? Бевме првите во ваков формат. Бевме првите кои имаше предходно неформално образование, кое даваше, да речеме, курсеви за јава или даваше курсеви за некои... За разни технологии, меѓутоа никој немаше пакет на вештини кои ќе ги оспособи луѓето за вработување во овие тек компанији, во овие IT компанији. Бевме првите што создадовме таков, ајде да го кажам, сеопфатен продукт кој не беше само едукативниот дел, односно само програмата, образовната програма, туку и други елементи кои се многу важни, например, тим партнершип, односно кој работи со индустријата, кој им помага на студентите да се вработат. Тоа е партнершип во Brainster. Во Brainster, да. Е мостот меѓу побарувачката и она што вие треба да го... И талентите, да. И талентите, да. Тоа е една компонента. Имаше неколку компоненти, ако имаме време во текот на емисија, да ќе збориме за нив, меѓутоа не е само образовниот дел, него и другите компоненти. Бевме првите кои го дадоа тој сервис на пазарот. И тоа се случи во 2015 година, до 2016-2017 пробувавме да во бизнис терминологија има продукт маркет фит, односно да стигнеме до, ајде на народски кажано, да дојдеме до производот кој навистина им треба на потрошувачите, а потрошувачите во нашиот случај во секоја образовна институција според мене така треба да гледаме и формалното образование тоа треба да го гледа така. Имаме два типа на главни клиенти. Сените студенти, меѓутоа индустријата никогаш не треба да ја заборавиме. Има и други споредни, меѓутоа секогаш треба да ги гледаме едниот и другиот. И стигнавме до продукт кој функционира, до образование кое функционира, кое вработува студенти, кое задоволството на студентите е огромно, задоволството на компаниите од таквиот кадар е огромно. И од 2017 година натаму почнавме да скалираме, односно да растаме. Побрзо во 2020 година станавме лидери на пазарот во неформално образование. 2021, 2022, 2023 таковна година, таа разлика помеѓу нас и останатите постојано расте. Оваа година исто така започнавме освен во Македонија и во Албанија со работа. Да, тоа е оваа година почнавме. Да, оваа година почнавме, веќе првите групи се пополнети, интересот се зголемува. Почнавме во 2020 година да инвестираме во формално образование. Пред две години почнавме и со првите групи. Brainster Next College. Да. Применивме баш истата методологија. Не е доволно само образовна програма, туку има други компоненти кои се важни за да можеме да извадиме добар продукт, односно продуктот во нашиот случај е студентот. Да. Студент, односно талент со одредени карактеристики кои е потребен на индустрија. Така да тоа е отприлика една кратка приказна, нели, како почнавме, кај сме, сега во моментот. Во бројки тоа е над 12.000, нели? Над 12, мислам дека треба да ги апдетираме тие бројки, веќе од оваа година над 13.000 луѓе веќе има поминато низ нашиве академии. И во тие луѓе имало, нели, луѓе кои што студенти кои што сакаат да научат нешто повеќе за струката во која што работат или можеби да сменат професија. Јас на 37 години се запишав на Brainster Академија за да си ги за се стекнам со многу нови знаења или да си ги доусовршам оние кои што претходно сум ги имал пример во областа на дигиталниот маркетинг. Сакам да кажам
потенцијални корисници на вашите услуги има многу. Апсолутно. Од 18 до да. 58. Да, ние ги делиме во три категории. Едната ни се 18 до 25 години. Тие се најчесто луѓе кои или одлучили да не се запишат на формално образование, не се запишат на факултет, таа бројка се, mm-hmm. се зголемува. Или оние кои се веќе запишани на некој факултет, ама сватиле дека не е тоа доволно за можат да влезат на пазарот на труд. Така да, таа е една категорија, 25 до 40 години ни е друга категорија, исто така многу голема категорија луѓе како нас предпоставувам. Mm-hmm. Јас и вие би влегле во таа категорија луѓе кои нели се професионалци во одредена област, меѓутоа поради тоа што многу брзо се развиваат овие индустрии, имаме често потреба од нови вештини или луѓе кои решаваат на овие години така и оваа бројка е многу голема да направат промена на кариерата. Еве еден пример ќе ви кажам, човек што има многу добра кариера во банкарски сектор. Добро. Работи таму 10 години, добро прогресира. Меѓутоа овие кадри доколку научат data science, можат да станат многу добри бидејќи работат со бројки, горе-доле ги имаат совладано теориите. Супер пример. И сега со data science стануваат многу добри data scientists. Имаме таков пример баш од директор на филијала, кој сега е data scientist во финтек компанија, кој многу добро решува да го напушти старото, да отиде во... Супер. Значи зоната на комфорт се напушта и се влегува во... Да. И третата категорија, само да ја спомнам, се оние луѓе на 40 години, кои секако мора и они да бидат во тек со овие промени, ако сакаат да останат релевантни на пазарот на труд. Нина, ти си многу интересен пример на ова поле. Например, Brainster не постоел кога ти започнуваш да се занимаваш со дизайн, mm-hmm. подосно и со UX, UI дизайн, односно со дизајнирање на апликација, денародски кажано. Mm-hmm. Каков, за твојот пат сакам да зборуваме, од каде тргна за да денес стигнеш да работиш во Мета, една од најголемите светски компании? Исто прашање број 38 ми е дали со Марк Закербек си имаш ракувано и каков му е стисокот на раката, погледот, каков е како човек, дали ја знае вистината за Македонија и дали може да помогнеш малку на тоа поле, но да почнеме од почетокот. Важи. Инаку го немам сретнато во живо, но... Али вистински е? Може да некој се сретнал со него? Па, знам луѓе што се сретнале со него, вајла е вистински сега. Не знам дали има таква теорија на заговор, ама може да ја почнеме. Супер интересни се тие, да. И демек е човек. Аха, не сум сигурен. Може да е од рептилите, да. Да, мислам, Brainster да постоеше кога јас почнував со дизайн, многу ке ми сменеше. Знаеш, како целиот процес на учење го пристапувам. Како самоук дизајнер, ја немав некој, знаеш, сама на своја рака научив, преку YouTube видеа, преку гуглање. Народски кажано, имаше пиле за дизайн. Да. Нели, желба, волја, талент. Да. Барало нешто во тебе, врискало за да се бавиш со тоа, креативно се изразуваш. Да, речеме, да. Мислам, јас многу случајно се погоди да се заинтересирам во дизайн. Студирав на електро, бе втора година и така се десетки, мислам, добро ми идеше. Ама имав бенд со кој што свирав и пошто бев единствената што имаше фотошоп, нелегална пиратска верзија фотошоп, и ајде јас правев постери, така склопував кога имаме свирка. И од таму ме заинтересира како наш целиот тој процес, интересен ми беше. Почнав да добивам разни идеи, да правам постери за тотално рандом неповрзани работи, знаеш. Откри дека си добра во дизајнирање и реши да го
да експериментираш? Па не ни знаев дека сум добра и реално кога гледам назад на тие дизајни сега не се добри, ама ми беше толку интересно што не ми беше гајле. И прекинав да идам на факултет, се затворив дома, само правев постари неколку месеци и за среќа ги ставав на Facebook, ги ставав наш за луѓе да ги видат. И од таму некако се погоди оваа можноста да работам за еден стартап во Скопје. Преку другарка што ме препорача, па она наш виде, ки прати моите дизајни. Преку портфолио, Facebook. Да, да. Така. И така некако случајно се погоди. И тогаш беше првиот момент кога мене ми пројде низ глава дека можам да правам пари од ова, дека може да е професија. Тогаш веќе раскрсти со идејата дека факултетот ќе е на стендбај. Да, тоа беше. Да, да, да. Тогаш сватив дека па имам други опции и мислам интересно ми беше да. Не ти беше страв дека чекај се јас без диплома, а супер ми оди, редам десетки, односно што тоа би значило утре на пазар на труд ако излезеш со таков. Не, устари, може да останеш на факултет да бидеш професор. Никој пат не ти поминало тоа низ глава? Па за среќа не размислував толку долгорочно. Порано. Добро. И немав таков некаков страв што би бил рационален да го имаш во таа ситуација, јас го немав. Не размислував што ќе се случи утре со мојата кариера, дали ќе имам можности или не, дали ќе се вработам. Само ми беше интересно, си правев дизајн. Мислам, за среќа исто живеев со моите, така да не требаше да се грижам баш за дали ќе... Да сметките за кирија, да, за сметки за такви ствари. Okay. И ради тоа, мислам, но таму тргнаа работите, знаеш, малку храброст, малку глупавост и некако се погоди да завршам во ова поле. Е, сега, не знаев ниту еден дизајнер што, знаеш, што работи во било кое поле на дизајн. И ради тоа се осеќав дека сите прашања што ги имам, треба некако сама да си ги одговорам. И ако можев да имам барем еден ментор, да имам барем еден човек што знае, го разбира полето, или... А не ни зборувам за Brainstar, за нешто такво. Значи, тоа толку ќе ми помогнеше. И затоа ми е многу мило, затоа толку работам со Brainstar, деновиве соработуваме за разни ивенти, па кај што зборувам, презентирам. Но и генерално ти менторираш луѓе. Да. Или... Па знаеш, целта ми е тоа што јас го немав, да им го дадам на луѓето што мислам реално и дури и прашање као Нина како стигна до странство, како се вработам. Такви ствари, јас ако имав некој да ми ги одговори тие прашања, мислам дека многу побрзо, поефикасно ќе се ги постигнав моите цели. Вечерва ми е целта покрај потенцијалните идни генијалци од IT индустријата, кои што сега имаат, не знам, 15, 17, 20, 1, 2, 3 години, ќе нас не гледаат доста нивни родители, нивни баби и дедовци. Тоа се луѓе кои што на некој начин, може би во некоја фаза, треба да бидат дел од процес на носење на некаква голема одлука или поддршка на, ако некој друг сака да напушти втора година со десетки електро или, не знам, скоро се осема да смени професија, семејството е веројатно важен елемент тука да не биде кошничар во најмала рака кажано или да даде фул ендорсмент. Па, еве добра прилика да видите луѓе кои што навистина се не знам дали го следевте својот сон или како што викаш ти за среќа не правев големи планови, имајќи предвид дека да некогаш и големите планови може да функционираат, мислам да ја инхибираат можноста, храброста да ја инхибираат од процесот, бидејќи кога правиш големи планови потешко е да тргнеш со првиот чекор. И ти, од позиција стартап, Скопје, започна да правиш пари. Како тоа денеска да работиш за the man himself? Морам кон Закерберг, вака, ако случайно гледа емисијата, или некој ќе му каже, знаеш, сакам да сме во добри односи, да не ми го кикне акаунтот и така. Да, абе, од тој стартап многу научив. Многу научив на самата работа, се фокусирав на логоа, на брендинг и после некое време, мислам, тогаш првпат слушнав за терминот UX. И се уште не баш разбирав што е. Многу луѓе вечера првпат ке слушнат за UX, UI. Значи, да го преведеме како би ме доаѓало. Корисничко искуство. Да. И многу звучи општо како термин,
но што се подразбира под тоа е какво е искуството низ кое што проаѓа корисникот на една апликација. Најпросто кажано, секој има телефон во рака и да. Начинот на користење на телефонот, визуелниот дел кој што нели позадински е подкрепен со многу програмирање, ти се трудиш да го подобриш, се стремиш веројатно кон совршенство во дизајнот, тоа е веројатно некој вечен стремиш. Па не секогаш. Добро? Не секогаш, тоа е многу интересно, бидејќи многу често имаш приоритет да го направиш да е доволно добро, да помогне на луѓето со цел да го лансираш во светот што е побрзо, за да научиш повеќе од тоа и за да можеш побрзо да го подобриш. Тоа е активен процес, да. Значи. Ама добро, тоа си ја мислам една од филозофиите што ти помагаат да си подобар во, знаеш, во оваа професија. Ама така на некоја си од некоја си птичја перспектива. Да, значи дизајнирам апликации, често тоа подразбира се фокусирам на знаеш, одредена задача што корисникот би ја завршил, на пример, сакам да објавам нов пост на Инстаграм. Добро. И сега каде би кликнал, на кое копче за да ја постигнам таа цел. И значи не само размислувам за тоа како функционира, туку како и изгледа целото тоа искуство, од дизајнот на копчињата до анимацијата, ем да е интуитивно, ем да е прифатливо во рамки на, нели, параметрите за дизајн на Инстаграм. Си има свој параметри. Свој така, дизајн систем. Свој дизајн систем, да. Да, баш така. И се од тој стартап, значи јас кај што почнав да работам на лого, на графички дизајн, почнав да работам исто фриленс на страна. И низ целиот овој процес продолжив да објавувам сите тие дизајни што ги правам на разни мрежи, дизајн мрежи. Сега добро. Не знам колку публиката ќе ги знае. Dribbble, Behance, тие се уште се така најголемите на пазарот. Добро. И хедхантинг се случи, така? И те така, најде ловец да. На таленти. Таму добивав клиенти за фриленс. Значи, ќе објавам нешто и клиенти ќе ми пишат, еј, ова е супер, дали би можела да работиш за мене, имам проект. Е, сега од таму дојдоа и некои поголеми можности. Например, Microsoft ме исконтактира, многу рано беше тоа, бев една година во дизайн, и ми рекоа дека работат на нешто што ќе револуционира интеракцијата помеѓу луѓе и машини. И звучеше многу интересно, ама после ми пиша наредниот ден, еј, мислевме ние, ти си од Австрија, искочи дека си од Македонија, нема да успее со визата, извини. Вау! И да. Вау! И тоа, значи имам многу разочарување. И тоа не ти го скрши не, филмот. Тоа ми изнервира уште повеќе да пробувам. А тамам сакам да те прашам, како изгледаше моментот кога ти доаѓа контакт од Microsoft и вика, Нина, ние сметаме дека ти си во превод доволно добра да работиш за Microsoft. Абе, тоа толку плачење имаше. Прво плачење од среќа и наредниот ден плачење од што ме одбија. Слична приказна и со SoundCloud ми се случи. Бев пак неполна година во кариера и мене целта ми беше да одам надвор, пошто знаев дека најдобрите дизајнери се надвор. Дури и да е краткорочно, да е, не знам, некоја така ситуација кај што ќе можам да научам од најдобрите луѓе на планетата. Тоа ми беше целта. И затоа многу сакав да излезам од Македонија за да искусам тој светски дизајн пазар. И аплицирав сегде и ми доаѓаа можности. Така спробував на било кој начин да можам да излезам. И ова со SoundCloud што се случи, аплицирав за некоја јуниорска позиција и рекоа супер, ме интервјуира. И значи се потпишав договор, знаев буквално на која улица ќе живеам и дадоа стан да живеам таму. Во Америка им се. Ова беше во Берлин. Аха, добро. Да, што SoundCloud се. А за работна виза имаше проблем. И тоа за работна виза има проблем. Ја одбија визата и пак плачење, пак. Мислам. Зашто немаат по амбасадите разбирање или? Па е сега тоа е интересната приказна што поради формалното образование. Нема формално образование. И сега никој на владите во светот, ова генерално како правило, не им е битно дали ти си експерт, дали компаниите многу сакаат да те вработат, те обожаваат, ти да кршат правилата. Така да. Мора, ова е правилото и ти си исклучокот, ама сори, мора да го следиш правилото. Да. А
Во тој период и музиката ја батали веќе. Се посети. Да, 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 музиката доста рано ја баталив и што свираш? Другарите. Извини. Па свирав, значи на почнав со тапани, свирав во бенд. Али после некое време правев електронска музика и бевме како 4 луѓе, јас, маш ми и уште 20 другари, така како со лаптопи, лаптоп квартет го викавме. Крафтверк варијанта, да. Okay. После и соло некои албуми имав за австралијски лейбл, за германски лейбл. Така ми тргна доста со музика и затоа другариве не ме подржуваа за дизајн. Ми викаа, Нина, немој да си напуштила музика, пошто супер ти иде. И, знаеш, немав некоја поддршка од таа перспектива. И рече, добро, ќе ви покажам како... Како тоа се прави? Да, ќе видите за година, да. Петар, имаш ли ти, тоест, дали сите околу тебе беа абсолютно возбудени од твојата идеја? За академскиот свет ни објасни, но колку е важно поддршката од семејството и близките кога се носи ваква голема одлука? Под близките мислам и на социјалниот круг, пријателите, познаниците. Колкава храброст требаше да... Ете, ти напушташ работа која што предпоставувам била солидно платена. И напушташ некоја зона на комфорт и влегуваш во еден голем проект. Не викам дека е дуор, да, или дека бубрегот си го заложил за да тоа успе, но не е воопшто мал чекор. Кога 2015-та, ние сме скоро генерација, ти тогаш си имал 28, така? Предпоставувам, да. Да не правиме се 27-8 години, да. Па за среќа поддршка од блиските имав, повеќе мене кочница ми беше финансискиот момент, дека бекграунд стори потекнувам од доста сиромашна фамилија со многу силни вредности, меѓутоа доста сиромашна. И после неколку години на работа, конечно дојде моментот каде што ја можам да почнам да придонесувам на семејството назад, нели, да правам доволно пари за да остане нешто на страна, да можам да придонесам на семејството. Зборуваме за тој период. Тој период, така. Таму, да. Ти конечно веќе си се осеќаш исполнето, бидејќи викаш сега јас можам да вратам. Да, добро ми идеше на работа. Многу добро брзо прогресирав на претходната работа и работев во тогаш компанија, мислам дека бројот на вработени беа околу 100.000 вработени на глобално ниво. И доста добра поддршка од компанијата, доста брзо напредував и влегов во некоја комоција и во едноставно можев да придонесам дома, да го простиме. Да. Едноставно можев да придонесам дома. Тоа ми беше големата кочница. Сега треба да ризикувам од многу, навистина за нашите стандарди многу високо платена работа, да ја напуштам, да влезам во нешто што не шансите, нели, да успее бизнисот е многу супер, се сакам многу да, мале, сакам да. Сакам да го слушнам остатокот. Да. И тоа беше неголемата кочница, да, реално таа беше неголемата кочница, меѓутоа и желбата и проблемот кој се создаваше и желбата да придонесам на ова општество за среќа победи. Од друга страна, Јован Нина што го кажа дека во тие години, особено Нина овие потези ги направила многу порано во 20-тите години, во рани 20-тите години, кога навистина размислуваш не толку рационално, баш ми е драго дека го кажа тоа. И за да направиме ние големи промени, големи победи, треба да си нерационален некогаш, за да можеш да го донесеш првиот потек. И затоа пораката би било да оние што не слушаат и повозрастните, нели, ти го спомна тоа, барам да не бидат кочничари. Да, барам да не бидете кочничари кога младите дома, односно луѓето на таа возраст ви кажуваат за некои луди идеи. Мора да ги поддржите затоа што сега на моја возраст и ти, нели, со две деца дома и јас со две деца дома нема да носам такви толку ризични потези, ќе размислувам малце порационално затоа што има други луѓе дома на кои им треба мојата поддршка и така е. Им треба да сум стабилен и да сум рационален. Меѓутоа големите импулс... работи, луѓето, оние големите
подобрувања и ги прават малце, малце луѓето. Никој па не ги направиле конформисти. Да. Никој па не ги направиле конформисти. Да. И затоа е многу, многу добра, многу важна поддршката на, на младите, на повозрастните во овој период на младите. А мислам дека се случува. Навистина би сакал да, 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 да ги пофалам некои родители, се случува. Ние имаме кај нас вработени луѓе од 18-19 години. Имаме, имаме човек кој реши да не се запиша на факултет, се запиша на Data Science Академијата, се работи во Innovation Teamот кај нас и придонесува, има 18 години, и придонесува, значи придонесува, ја на, на 18 години бев многу далеко од овој, овој, овој човек сега. Не е доволно само неговиот талент, не е доволно само Brainster и Академијата за Data Science. Поддршката на родителите е, е многу важна. И плюс ова... се позиционирам во поле, чисто само идеја да дадеме. На 18 години, одличен Data Science инженер, аналитич, или како и да е. За него нема зима, ако, ако се апдейтира цело време во... во... Апсолутно. Yeah. Не можам да се замислам на 18 години. Ако направам споредба, јас на 18 години, и о, мојот колега на 18 години, нема според. Тоа е еден од знаците дека... Многу, јас сум многу поназад од него. Еден од знаците дека стареме, кога ќе почнеме да... Е, јас на твои години, да. Бебако, били тако? Да, ама... споредбата, не можам да се споредам. Во друга, он е во друга категорија, он е во друга лига. Ја на 18 години, и он на 18 години во друга лига. Ти на 27-8 носиш голема одлука, да те вратам таму. Планот кој што го правиш подразбира нели определена финансиска структура за да тој проект тргне, не да веројатно не да го градиш 20 години, него нели си имал некоја идеја како за во рок од неколку години да имаш веќе солиден proof of concept да го разработиш. Како ајде кажи ми првиот Kickstarter пушот да на почетокот. Како тргна цела работа? Како тргна цела работа? Што беше клучно? Значи, мојава идеја не беше толку од лудост, туку беше малце по-прак. Значи, гледаш проблем. Рационално е. Да, гледаш проблем кој расте и беше многу едноставно да го предвидиш во наводници, да го пресметаш во овој случај, дека тој проблем ќе продолжи да расте. Значи, потреба од ваков сервис беше очигледна дека многу очигледна. Дури и се плашев како дали овие податоци јас ги гледам се реални, зашто другиве не ги гледаат. Ми беше некако многу лесно да ги погледам. Значи баш почна целата приказна од практични практична потреба за некоја точка, да. А меѓутоа сега едно е потребата за производ, друго е нели да стане Brainster ова што е. И нема да лажам, првите неколку години беа, првите две години беа навистина тешки, на неколку пати, тоа не сакам да го кријам, на неколку пати се покајав што го направив овој потек, меѓутоа за среќа нели издржав во тие ups and downs, не се откажав и на крај функционираше. Тоа е важно да се каже, да не се разочаруваат. Да. Сега дури е малце полесно, тогаш пристапот до финансирање беше малце потежок. Во 2015 година, значи како целата приказна почна, имав некоја заштеда од преходната работа. Таа заштеда беше доволна за неколку месеци да функционира. Бизнисот и многу во рана фаза, сосема случајно, стапи во контакт со бизнис ангели, кои инвестираат во стартап. И мислам, не сум сигурен дали е прва ваква инвестиција во Македонија, но сигурен сум дека е една од првите инвестиции. И сигурно една од најуспешните. Најверојатно една од најуспешните. За среќа тогаш не размислував да ги најдам вистинските партнери, ама за среќа се погодија вистинските партнери со кои имаме до ден денес се уште соработка. Неколку индивидуалци, успешни бизнисмени инвестираа во приказната. Ја продадов многу мал процент од Brainster и со помош на тие финанси и на заштедата нели успеавме побрзо да станеме профитабилни од да ги потрошиме парите. Така да успеавме пред да ги потрошиме парите да станеме профитабилни, од тоаш натаму сме немале потреба од надворешна инвестиција дополнително. Новите бизниси, се имаме три бизниси, едниот е
нели Brainstar, другите се Brainstar Next и Brainstar Албанија. Brainstar Next е коледжот. Да, коледжот и Brainstar Албанија. Факултетот, наравски кажано. Brainstar Албанија е другата компанија. Да. Сега инвеститор во овие две компанији е Brainstar, матичната компанија. Сега правиме доволно за да можеме да ги поддржиме овие бизниси. А овие бизниси се бизниси кои во моментов бараат милионски суми, над милион евра годишно за да можат овие две компании да функционираат за со надеж дека и тие две компании ќе станат профитабилни некогаш. Техничко прашање, Brainstar Албанија исто се одвива онлайн наставата и дали може луѓе од Македонија кои што зборуваат албански се албанци или се едно да се запишат ако сакаат да учат на да. Значи така? Да. Исто се одвива онлайн. Исто ние таргетираме албанска публика во Албанија, меѓутоа има возможивме и на албанците во Македонија да можат да бидат нели оние кои не се комотни со македонскиот език да станат студенти, да станат студенти на мајчин јазик и голем процент, мислам дека околу 20% од студентите во Албанија се од Македонија на кои сме. И уште една информација особено среќни. Околу Brainstar Next колеж знам дека овозможувате, тоа е супер можност стипендирање, односно како е тоа, прифаќате admissions и за без партиципација да студира студентите со можност да почнат да маќат од кога ќе се вработат. Да. Тоа е една програма која и нешто во бизнис мислам јас ова сам извини морам овој дисклеймер. Не ми е гајле ако некој помисли дека ова е реклама или дека јас уживам кога има добри приказни во Македонија и добри можности и ќе ве фалам на секаде, мислам. Благодарам. Јас си платив за да учам на Brainstar и сум пресреќен со искуството. Но исто така ми е многу кејф, бидејќи таков квалитетен тим обучува луѓе и им дава можност да студираат бесплатно и да почнат да враќаат. На некој начин вие им гарантирате, дојди учи кај нас, ќе видиш дека ќе си најдеш работа и нема да имаш никаков долг кон нас, бидејќи ќе имаш так. Што да ни враќаш. Баш така. Ајде тоа што вака ќе го направиме малце поедукативно да не биде чиста промоција. Yes. Ќе пробам така. Океј, okay, фала. Во бизнис, односно ние што се лидери на една организација, прават многу малку во број, многу мал број на одлуки, меѓутоа оние што се контраинтуитивни одлуки се тие одлуки што прават разликата. Една од овие одлуки е дека одлучивме да имаме study now pay later, односно да може да учат сега да платат студентите послем вработување, што ако гледаш како чисто бизнис, малце е не рационално, не е логично. Бага финанс тимот му се кренала коса, апсолутно, да, идеја. Апсолутно. Среќа имаме добар лидерски тим, па успеавме да оправдаме таа одлука пред луѓето од финанси. А од друга страна, имаме среќа што во финанси имаме луѓе кои не толку лесно можеш да ги разубедиш дека ваква идеја е добра. Значи, тој баланс го правиме. Меѓутоа, ја донесовме таа одлука и две години по донесување на таа одлука е една од подобрите одлуки што сме ги донесли. Една од тие топ 10 одлуки во овие 8 години, 9 години постоење што сме ги донесли. Значи, толку малце, многу квалитетни одлуки имаме донесено. Значи, бројот на особено оние контраинтуитивни одлуки. Контраинтуитивни одлуки се оние одлуки кои ти ги правиш, конкурентите не ги гледаат дека се добри. Тука е прават она разлика помеѓу нас и останатите се прави со овие контраинтуитивни одлуки. И што значи оваа одлука? Ние преку Study Now Pay Later, преку оваа програма Учи сега, плати по вработување, сакаме да ги привлечеме најдобрите таленти, да им овозможиме студирање без да плаќаат сега во моментот, плаќаат нула, апсолутно нула, не плаќаат ни партиципации, плаќаат нула во процесот. Но има процес на селекција, претпоставувам. Има процес на селекција, има неограничен број. Да, апсолутно има и процесот на селекција е прилично со голема фрикција, односно не е толку едноставен. Обратно од UX треба да направиме нешто кај што нема фрикција, ние тука додаваме фрикција со цел да можеме да направиме најдобра селекција. Затоа што пак ќе се навратам на она малце на теорија на образование. Имаме како бизнис ние два примерни customers.
два примерни клиенти, студенти и индустрија. Ние на индустријата мораме да им обезбедиме најдобри таленти за да можеме да обстоиме. Така е, ова програма ни овозможува да дојдеме до оние таленти и оние кои немаат можност во моментов да си платат, да им овозможиме, учење. На тој начин ги селектираме најдобрите за да можеме најдобар аутпут на крај на нашиот систем, односно најдобри таленти да извадиме на крај на образовниот процес. И ова е таа одлука на која сме навистина горди. И ова е таа одлука што бара од главниот бизнис, од Brainstar, бара од прилика 1,6 или 1,7 милиони инвестиција во наредните неколку години додека Brainstar Next College стане профитабилен. Така да. Браво и секоја чест на храброста и одлуките кои ги носите. Нина, како изгледаше твоето прво напуштање на Македонија? Конкретно за кој, за Google ли беше? Не, значи... Како се чувствуваш во тие моменти, кога заминуваш? Дали мислеше дека you live for good? И нели се плашеше малку тоа што те чека? Се антиципирам одговор, малку да, но веројатно не, бидејќи таква сум по природа, ама, еве, сакам твојата приказна вака да инспирира и да мотивира. Добро ме знаеш. На Facebook веќе цела деценија може. Па, прв пат кога излегов од Македонија, тоа беше кога прифатив понуда од работа за маркетинг агенција во Виена. И доби виза, окей. Okay. Не доби виза, не, на туристичка бе. Значи, така малце на Grey Waters работев, да речеме. На црно, да речеме. Кажи, ако треба да го исечам, поведа. Сеја безбедно сум, неам га ли. Сеја, тие три месеци, знаеш, беше као некој овакво термин на пробација и ако ми се допаѓа местото, ако на нив им се допаѓа како јас работам, ќе почнеме процедури за формална виза. Сега, мене не ми се допадна беше местото, ама од друга страна бев растргната, бидејќи сакав да имам начин да останам на друг Македонија. Да. Да ставиш сидро некаде на запад, за може да тераш понатак. Да. И ми се допаѓаше во Виена, мислам, беше едно од поголемите места што ги имам видено. Знаеш, немав многу шетано пред тоа. И веројатно и ради тоа, целото тоа, сонување за одење надвор. Е сега, што се случи, почнавме да аплицираме за виза и овој пат немаше проблем со визата, туку агенцијата ми рече, Нина, очекуваме ти да продолжиш да работиш и покрај тоа што нема да можеме да те платиме во овие неколку месеци, дури се чека визата. И јас тогаш живеев сама, не бев веќе со моите, не можев да земам таков ризик и мислам тотално нерационално ми звучеше тоа. И колку и да сакав да искористам таа можност да бидам надвор од Македонија и да, знаеш, почнам живот и кариера помеѓу по така светски дизајнери, тој цел дил не ми одговараше. И се вратив надвор, се вратив назад во Македонија. Ова се случува инаку со маж ми. Ние се сретнавме во Македонија и сите овие патешествија заедно ги идеме, да. И се вративме назад и оттаму решивме после 3 месеци да ги искористиме пак тие 3 месеци да отидеме во Берлин. Да, бидејќи мора да си 3 на 3 надвор, така. И решивме да го правиме тоа колку пати што и да треба, дури не успее да останеме негде. И сега бевме во Берлин и, знаеш, ја аплицирав за работа ваму таму, се запознавав со луѓе, така, нетворкинг, па... И добро тргна работата, имав и одлични клиенти, фриленс во меѓувреме, знаеш, што ни овозможија да можеме да живееме во поскапо место како Берлин. Ама баш околу, знаеш, тој месец-два кога бевме таму, со маж ми зборавме, зошто толку се фокусираме на Европа? Мислам, целиот свет ни е на располагање, не мора да е близко. И од таму почнав да аплицирам за Хонг Конг, за Сингапур, за Токио. И буквално првата можност, кај што некој ми пиша назад и ми ја прифатија апликацијата,
ја искористивме и се преселивме таму. И тоа се погоди да е Сингапур, да. Значи ова тотално на среќа. Ако Хонконг, ако нешто со Хонконг се погодеше, ние во Хонконг идевме. А во моментот ти се уште немаш никаква диплома, нели? Но го имаш твоето портфолио. Да. Така? Да. Немав никаква диплома, само со портфолио ова се случува. Ником, дури и најголемите светски компании ценат колку каков скилсет имаш ти. Иако сам си се научил на нешто што нив им носи корист, односно има некаква корист од твојот талент, тие те ангажираат, така? Да, реално ниту една компанија до сега што ме интервјурала не ми побарала диплома или некакво си формално образование. Во главно, образованието ми требало за виза, за тие процеси, за да добијам виза, ама за вработување никогаш. Збори ми за Сингапур. За Сингапур. Епа, Сингапур, кога дојдов таму, работев во еден стартап, што само што се преселив, Zendesk го купи тој стартап. И таму бев доста кратко време, беше одличен тим, мислам, супер. Исто ги наоѓаш, извини, понудите просто на платформи на кои што нели регрути бараат одреден талент, така и ти се аплицираш. Чисто сега го цртам процесот за некој кој што си вика и како сега, како дојде до Сингапур. Да, баш така, баш така. Наоѓав огласи. Често овие платформи, Dribble, сега не знам за Behance, ама Dribble знам дека имаше доста така работни понуди и огласи и преку тоа јас наоѓав работа. Некогаш работата, знаеш, ме стигаше мене, бидејќи и на сите дизајнери ова им кажувам, особено тие што почнуваат, обавезно објавувај се што дизајнираш на интернет, на платформи. Не се што дизајнираш, ама се што со кое што си горд, и што би сакал да правиш повеќе од тој тип на работа во еднината. Бидејќи тоа мене ми ги отвори најголемите можности. Значи, со Google, сега како бидна работава со Google, имав еден стартап работав, па во друг стартап, па во трет и така. Сето тоа во Сингапур се случува? Сето тоа во Сингапур, да. И сега во меѓувреме, јас целев да се вработам во една од поголемиве компании, бидејќи знаев дека најдобриот талент за дизајн е таму. Тоа ти беше како едно желбите уште која почнуваше? Да. Веруваше дека може да стигнеш до, не знам, до Google, например? Верував, и тоа не само што верував, бев уверена, најуверена во свет дека ќе стигнам. И мислам, тоа пак некако фулиш малце. Окей, да, добро, само до вербата. Многу така, бравадо, многу. И мислам и ради тоа, и го зафркнав тоа првото интервју со Google. Имав едно интервју со Google, кај што ми дадоа избор да интервјурам за графички дизайн или за UX. Јас тогаш уште бев во графички дизајн, само што почнав да навлегувам во UX неколку месеци и наместо да изберам насоката со која што, за која што веќе имам изградено, знаеш, кариера, портфолио, сум комодна, јас си реков, не само што ќе влезам во Google, туку ќе влезам за UX позицијата. И тоа се зафркнав, пошто толку бравадо, толку некоја си, знаеш, а, јас ќе успеам во све, шо и да се случи. И како нормално. Цело време челенджи да си поставуваш вака. Да, е сега, мислам, очигледно имам и изгубено големи можности ради тоа, бидејќи тогаш Google ме одби. Очигледно не бев подготвена да, добро, за таа работа. Но после неколку години, и знаеш, тоа одбивање толку многу ме смени карактерно, професионално и како човек, тогаш сватив дека јас не сум најдобриот дизајнер на свет. Дека јас сум дизајнер што е джуниор што почнува, имам толку многу учење пред мене, што не можам јас да се мерам со тие дизајнери што работат во овие компании. Имало одредена доза на разочарување, сигурно, меѓутоа сепак си го нашла, предпоставувам, доброто во сето тоа, да се позиционираш во светот и крај крајва да знаеш каде да стигнеш. Малку е поразлично тоа, еј, јас ќе работам во Google еден ден, туку ова ти кажува како може да дојдеш до точката до која што сакаш да дојдеш. Да, мене многу ми е мило што Google ме одби тогаш. Бидејќи ако Google не ме одбиеше, не знам јас каков човек ке останам. Ова е веројатно реченица што малку луѓе на планетата Земја имаат кажано. Али, интересно звучи. Да. Ми беше многу дефинирачки момент во кариера. После тоа реши да бидеш најдобриот UX дизајнер. После тоа некој време така си ја симнав главата, се фокусирав на тоа да учам, се вработив во еден стартап. Сега да кажам the best you can be, добро? Да. Се вработив во еден стартап што беше доста голем стартап во Сингапур и
после неколку години тој стартап го купи Uber во Сингапур. И тогаш беше прв пат да работам со луѓе од така друг калибар. И покрај тоа што беше стартап, сите доаѓаа така од компании како Yahoo, Microsoft, ово, она. И не полна година дена бев во тој стартап, која ми стигна мејл од Google, дали сакаш да интервјураш пак. Ние формираме тим во Сингапур и бараме дизајнери и сакаме да те интервјураме за тим што не можеме да ти кажеме што прави, пошто е нов. И мене ми звучеше супер интересно, ама тогаш, знаеш, целата таа самодоверба што ја изгубив од првиот пат, уште ја немав здобиено и се осеќав неподготвена за тоа интервју. Ама па знам дека тие можности ретко доаѓаат и решив да интервјурам. И овој пат ме долета до headquarters на Google во Силиконската долина и така имав сите тие, не знам колку, 5-6 сати интервјуа што траат, не знам, 45 минути секоја и така, доста долг комплициран процес. Почувствува во тек на процесот I've got this, дека се ќе биде кошо се почувствува. Во тие 5-6 сати се што може да почувствуваш, почувствував. Имав од ова супер ми иде, браво, закон сум, до леле, ова го утнав. Отиде. Отиде, баш. Ке се вратам во Сингапур сега, после тоа во Берлин и после во Скопје. Имав такви мисли, као што ќе правам после ова, дали, знаеш, да менјам професија, као очигледно, не ми иде. Ама супер пројде overall, мислам интервјуата пројде одлично, добив понуда и се вработив тогаш во Google во Сингапур. И тоа беше геймченџерот, предпоставувам, во твојата кариера? Тоа беше геймченџер, да. И тоа, онака, ми ги отвори очите дека, окей, можно е да јас сум сега во тој калибар на дизајнери, каде што можам јас да избирам каде да работам, наместо да се лимитирам на тие што ми се некои можности што ми стигаат во инбокс. Оно што звучало како детска foolish game, не можам да го преведам соодветно на македонски, таа амбиција дека еден ден ќе работам во Google, се сваќаш, што дека си доволно добра и за Google и дека не само за Google, очигледно што и понатаму се докажува во твојата кариера. Ехе, уште колку имаш пред тебе. Ова беше да. Само за да те пофала. Ама ќе дојдеме пак кај стравовите и после тоа. Петар, ти викаш дека една од клучните работи што треба човек да ги има е љубопитност. Така, мора да сакаш да го осознаваш светот околу тебе, по тоа подразбирам, нели, и да учиш цело време за да бидеш најдобрата верзија можна од себе. Што те прекина, мене тука дополнително ми помогне една работа да рано сватив дека не сум поталентиран од луѓето од мене, не сум попаметен со луѓето околу мене, не сум попаметен од луѓето околу мене. Можеби сум полјубопитен и тоа ме натера многу рано во животот да сватам дека единствената опција, од друга страна немам нели финансиски супорт од федералска поддршка од луѓето околу мене. Единствената опција за јас да успеам е да работам повеќе од останатите и да учам повеќе од останатите. Што би рекле ние од Академијата за дигитален маркетинг, твојот уник селинг поинт. Тоа значи свате и таа е реалноста. Не верувам дека има луѓе што се неколку пати поталентирани, а свесен сум дека можам неколку пати повеќе да учам и повеќе да работам од останатите. И решив тој пат да го одбрам. Значи, тоа важи. Тоа ми помогна, да. Сите го, мислам и фудбалери и музичари тврдат, оние најреализираните на свет, дека талентот е навистина неколку проценти од целата приказна, која вака, нели, паушално ќе го квантифицираш тоа, дека се друго е резултат на премногу работа и труд. Таа е реалност. Како се споредиш со останатите, сваќаш дека не си поталентиран од нив. Благородноста во твојата мисија, она што си преземал да го правиш, токму тој мисионерски одел, односно да ќе направиш една приказна која што тебе има потенцијал, нели, да ти донесе финансиска сигурност, обществен статус и така натака, но од друга страна навистина
има додадена вредност Brainster во македонското општество, бидејќи создавате сите луѓе кои што сте дел од таа приказна, создавате продукт, создавате додадена вредност и од економски аспекти и реално, мислам, луѓе кои што може да обслужат потреби. Од друга страна, пред десетина дена некое истражување имаше, ги анкетира странските бизниси кои што инвестирале во Македонија во изминативе, не знам, 10-15 години, дали ако сега повторно носат таква одлука би ја донеле, 42 или 43% и они вкажале да. Тоа значи 57-8% не би, ако сега носат таква одлука, предпоставувам добар дел од тоа се темели на нивното мачење со изнаоѓање на кадар, за да... И тоа не е секојаш ни прашање на пари. Некои од нив нудат и солидни плати, но не можат да, ете, да убедат луѓе да ги преквалификуваат или па да најдат на квалификуван кадар. Колку имате комуникација со како академија, како Brainster Next College, со системот во однос на можноста од правење на некаква стратегија во која што, не знам, Македонија како држава ќе знае дека во наредните, ако сакаме во наредните, ама на вистина, ако сакаме Google и Facebook, некои политичари викале да им ги донесеме хедкотерсите во Македонија, веројатно треба се направи план од 10-15 години и да се зборува и со Нина, која што има искуство и работела кај нив, да се зборува со Петар, кој што, нели, ќе ти кажам, и Петар вака и вака, ова ни е планот, ќе ни требаат 5000 вакви луѓе да ги остручиме, кој што немаме време тоа да го правиме на формалниот пат во она образованиот, не знам, 8 или 10 семестри, не знам инженерските факултети по која, но не се помалку од, сигурно со околу 10 семестри. Немаме време да 5 години минимум да поминуваме луѓе низ тој процес, ни треба нешто побрзо. Се случило ли тоа до сега со вас? Дали, мислам, во тој образовен екосистем? Да, ај пак да се вратиме, да пробаме да го објасниме образовниот систем. Што е образовен систем и кои се значајните компоненти, да пробаме тоа да го објасниме. Меѓутоа, еве, прво да дадем одговор, дали сега сме подготвени да дојде компанија како Google и да вработи 5000-10000 инженери, претпоставувам во моментот не, поради недостигот на кадар, меѓутоа ако се направи добра стратегија, претпоставувам за 5-10 години од сега да ќе можеме, не Google, Tesla или кој сака да дое, ќе можеме да создадеме кадар. Меѓутоа, бидејќи не е доволно само да им кажеш ќе ве ослободам од даноци или не знам ќе ви дам бесплатна земја. Не е доволно. Некој мора да работи. Не е доволно. Тоа е привлечно, меѓутоа не е доволно, не е пресудно за овие компании. За овие компании пресудно се уште е таленти. И сега да пробаме да го образлуваме, нели, како ќе успееме ние за 5-10 години да обезбедиме толкав број на луѓе. Сега, ако го разгледаме како образовен систем, дајде да го поделиме на различни компоненти, од кои компоненти е создаден тој, сочинет тој образовен систем. Ке се фокусираме за да олесниме работа на образование пред вработување, ше да речеме формално високо образование, мислам, високо образование, формално, неформално. Значи, една од компонентите е формалното образование и неформалното образование, високо образование. Значи, тоа е една од компонентите. Многу значајни компоненти, меѓутоа е една од компонентите. Значајна компонента се е индустријата. А многу значајна компонента од овој образовен систем е државата, институциите. Многу значајна компонента од овој систем е образованието пред високото образование, односно средното образование. Овие различни компоненти треба да работат interconnected, за да може да дадат најдобар аутпут на крајот на системот. Треба да работат интерконектат и односно производот, ако производот е талент, нели иде од средно образование, високо образование, академија, формално, неформално образование, индустрија, а текот на информациите треба да иде индустрија и назад. Ние во моментов изолирано многу добро имаме многу добро изградена комуникација помеѓу нас и академиите и коледжот со индустријата. Без медиација од институциите. Меѓутоа не е доволно, не е доволно. Ако сакаме ние сега да направиме стратегија, треба да ги собереме сите компоненти на едно место
заедно со државата и со институциите. Да се разбира. Да. И да одлучиме да како стратешки политики да прави, да носи кој што ќе се. Апсолутно. И тие политики можат многу да помогнат. Меѓутоа овој пат да размислиме на долгорок, да размислиме за наредните 10-15, да направиме стратегија за наредните 10-15 години и таа стратегија да направиме во пократкорочни планови. Што точно ќе правиме? За да можеме ние да ако нашата држава, ако ние одлучиме дека треба да градиме кадри, што според мене е многу паметна одлука, да градиме кадри кои ќе би работеле во овие хай-тек, односно тек организации, компании и IT компании кои на светско ниво многу брзо се развиваат, а затоа не е потребна голема инфраструктура, потребни се таленти. Мислам дека правилна одлука би било таа, меѓутоа треба да почне од државата. Треба дополнително, според мене е многу важно да во таа стратегија да вклучиме не само таленти, туку да вклучиме и предприемништво, да вклучиме иновации, да ги потикнеме и организациите и талентите да размислуваат на тема предприемништво и иновации, бидејќи верувај има неколку држави во да речеме Естонија да ја земеме. Естонија е таму каде што е денеска ради неколку поради 2-3 компании како Skype едната од нив кој поради тој успех почна да го мотивира системот државата да инвестира во овие области, други помлади предприемачи, да, други помлади предприемачи да размислуваат и оние да почнуваат продукт компании, не само сервисно ориентирани компании. Веројатно тоа е една од клучните нешта што некако мора да се вбризгаат од прво одделение. Се до завршување на формално образование. Абсолютно. Луѓето да размислуваат дека е можно. Абсолютно. Затоа, меѓу другото, затоа сте вечерва тука, за да видат луѓето дека е можно. Бидејќи тоа не достига. Јас, ако зборам во мојот процес на образование, не достигала таа компонента. И во основно, и во средно, учев природно-математичка гимназија. Тоа беше само како stepping stone во мојата глава до факултет, но културата во општеството, не ги обвинувам јас моите професори, тоа биле недобрите професори што сум можел да ги имам во тој момент во Охрид. Но културата во општеството, иако нели многу луѓе почнале да се бават со приватни бизниси, но како да ни требаат мотиватори, малце пепток да се обавува со секој еден човек, чисто да му се вбризга идејата дека е возможно секој од нас да создаде успешна приказна, а не да ги влечеме тие нус ефекти на конформизмот од старото време или стариот систем. Или, кој што доста добро, за жал, се втемелени и во нашето општество денес. Само вработи се државно, во наводници, не мора тоа значи. Или најди некоја сигурна работа, нека комфорт зона и остани тука. Напротив, Естонија, викаш, Skype ја размрда Естонија, но за да дојде Skype, сигурно имало, не знам, 200 обиди годишно, 200 стартапи, еден ке е Пикадо, еден ке е Голден Базар и тој ке промени играта во цела држава. Ја навистина се надам дека во наредниве неколку години ке се случи да го имаме оној бизнис кој ќе вредноста ќе биде над 1 милиарда, значи дека ќе имаме прв юникорн кај нас. А меѓутоа ако се случи тоа, тоа ќе биде на среќа. Ако сакаме, меѓутоа можеме и со стратегија да помогнеме на долг рок да почнеме луѓето да ги мотивираме да на предприемништво, да почнеме како цел систем, како образовен систем овие компоненти што ги набрав меѓусебно да работат и да следат една подлогорочна стратегија со пократкорочни планови. Значи, можеме на среќа и можеме овие што ги спомна Pep Talks, значи мотивација може да помогне, меѓутоа стратегија сигурно ќе помогне. Стратегија сигурно, тоа е тоа. Да, што да според мене екосистем, да. Така? Да, точно. Да, не е само една компонента и мислам дека многу интересно го разглоби системот и сите компоненти, така? Ама има и има и компонента на квантитет. Треба да имаш доволно густина на стартапи, доволно густина на индустрија за од тој квантитет излезе квалитетот, така? И ради тоа дури само луѓе да
влезат во тој мајндсет на тоа да пробуваат идеи, да имаат повеќе храброст, да видат повеќе успешни приказни. Мислам дека тоа самото по себе ќе помогне преку тој квантитет да некако се стигне до квалитет. Mm-hmm. Размислувам за слично прашање често поврзано со UX. Поврзано со, знаеш, луѓе ме прашуваат ни на како да дојдеме до тоа ниво да имаме UX на тоа светско ниво во Македонија. И размислувам дека има многу интересна пирамида на потреби тука. Кога имаш идеја и сакаш да ја реализираш, првото нешто што ти треба да вработиш е инженер. Бидејќи без инженер не можеш да ја претвориш таа идеја во реалност. Не ти треба дизајнер во таа најосновна фаза. Да, важно е да функционира. Да. После сега, што функционира и да речеме имаш 5-6 стартапи што отприлика пробуваат истата работа да ја прават и сите функционираат. И сега како ти ќе се издигнеш над нив? Епа тоаш размислуваш за подобро искуство, за подобар дизајн. Еве да речеме ти имаш одличен дизајн и одлично искуство, ама и уште 2-3 стартапи исто имаат одлично искуство. Добра. Сега како да се диференцираш? Подобар бренд, подобар маркетинг. И почнеш да се фокусираш на сите тие моменти што можеби навидум не изгледа толку есенцијални, ама допринесуваат за тој екосистем да се развие, за ти да успееш како компанија. И мислам дека не сме стигнале во Македонија до тој момент каде што таа пирамида на потреби стига до тоа високо ниво каде што луѓето толку размислуваат за да се диференцираат преку дизајн, преку брендинг. Мислам, има и знаеш, како што доаѓам во Македонија вака секој 4-5 години, гледам разлика огромна секој пат. Значи има тоа развој. Тоа сега те прашам, многу сакам кога моите гости сами ке се прашаат нешто, тоа значи дека имаме таква енергија на разбираш, како да си седиме некаде на страна. Второ, кога ќе ми го антиципираат прашањето, мене ми е важен твојот поглед на Македонија од надвор. Од секој аспект, но генерално, окей, на поле на UX, на дизајн, забележуваш промена на подобро. Ајде малку за човечките односи да позборуваме. Mm-hmm. Предпоставувам дека се важен елемент од сиот тој мајндсет сега ние за кој зборуваме дека е добро дека мора да го менуваме, нели мора ли ние да се адаптираме на светот ако сакаме да бидеме да држиме некаков чекор со оној свет кој што денес еве можеме да го гледаме на телевизија, на мобилен, на IPTV, на нели имаме во 1850 година не знаеле нашите прабаби и прадедовци како се живее во Виена, но ние денес знаеме и природно е да сакаме нешто повеќе од себе, за да покрај сакање, нели се работиме на ноу-хауот како да го направиме тоа. Па кажи ми како сега не беше Виена, беше Сингапур, беше Токио. И на секаде низ Америка моментално во Висконсин, така? Вајоминг. Во Вајоминг. Али така е многу маргинално место, така. Како Вајоминг, како се нервираш ли многу за Македонија од Вајоминг? Абе, во многу аспекти, доаѓање од Вајоминг, кај што буквално живееме во куќа, во планина, сами по себе сме тамо, доаѓање тука се осеќа малце како во голем град да сум дошла. Зошто не се преселите во Берово? Ако веќе сакате да сте сами во Пекчево, ако сакате да сте сами во... Од кај потекнуваш, извини? Скопје. Скопјанка, добро. Да. Абе, тераме каубојски филм таму, супер ние. Окей. И сакаме да имаме пристап до американскиот пазар и до негде базата ни е таму, знаеш, купивме куќа таму, ама таму летаме во Нью Йорк, летаме во Калифорнија. Се шегувам, јас сметам дека секој треба да живее кај мој нај комотно. Абе, реално, и... доста луѓе ме прашуваат што не доеш у Македонија, ќе живееш као кралица. Да, работиш, да. Сакам од Вајоминг и да, тоа е тоа. Да. Сега за Македонија, знаеш, интересна перспектива имам, бидејќи доаѓам така редко и као малце да гледам
фреймови од филм и така... Трейлерот ти го гледаш. Трейлер. Ние сме во филмот, а ти само трейлер скици вака гледаш. Така некако му доаѓа. Има ли во твојата средина луѓе кои што се поприлично резигнирани, незадоволни, чувствуваат некаква безперспективност, им е, не знам, непријатно, планираат да заминат без некаква конкретна цел, само за да сменат? Во склоп на Македонија атмосфера. Или каде што сум во Америка? Не, не, не. Кога ти доаѓаш? Тука е, нели, во твојот социјален круг? И како оди таа интеракција? Да, има доста, мислам, многу од моите другари имаат испотидено таму-таму. Значи, веќе се случува многу од, знаеш, тие преселби се случува, дали привремено, дали трајно. Реално, јас, кога уште живее во Македонија, баш пред да се преселам, развив многу негативни чувства за Македонија. На некој начин тие ми помогнаа, ме мотивира да ја донесам одлуката и да онака по најдам било каков начин да излезам. Што ти сметаше најмногу? Абе, ствари што и треба и не треба ми сметаат, ми сметале од менталитет до немање можности, до, знаеш, основни работи како некоја нова технологија ќе излезе и only available in the US. Значи, само за Америка е достапна, јас немам пристап и така некако секогаш тоа ме подсекало дека не сум онака на местото кај што треба да сум. Е сега, откако се оцелив и пројдоа неколку години, почнав да ги губам тие негативни чувства и почнав да ја гледам Македонија на некоја можеби по-неутрална, од по-неутрална перспектива. Ти поминало дејството. Да, ми поминало дејството и до негде улогата на тие чувства си ја завршиле работата, така сум се оцелила и сега не мора да осекам некоја си омраза. И сега ги наоѓам тие шармантни моменти на Македонија и на Скопје. Уживаш како турист во Македонија? Да, да, и ги откривам убавините и дури уникатните моменти во однос на култура. Значи, многу сме гостопримливи, многу сме, не знам, отворени за муабет. Значи, нешто ми се случи на улица, некој ми е, дали ти треба помош, со точак од ован. Мислам, тие моменти не се универзални во светот и нешто што многу го ценаме. Добра поента. А не е толку очигледно кога живееш тука да ги цениш тие моменти. Добра поента. И сега, во однос на специфична индустрија, јас сум оптимист, пошто, мислам, имам видено ненормален раст од последен пат кога бев тука. Едно од причините се и до тебе. Да, да. Реално, така. Реално, кога да. Кога за фалење треба пофалиме. Да, да. И дискусиите се на друго ниво, прашањата се на друго ниво, не се сите така основни како да почнам во дизајн. Туку луѓе зборат за дизајнирање, како се вика, accessibility, не знам на македонски како му доаѓа. Достапност. Да, за пристапност, зборат за дизајн системи, и некои така теми што се малку по развиени, знаеш, не е основно ниво. Имам доста оптимизам ради тоа дека работите на вистина се движат и се менуваат брзо. Па дури и вака визуелно градов, знаеш, скоро и да не си го познав малото, нови згради, молови, што се случува? Познати сме по такви изгледувања. Мене ми е интересно. Ако. Ама не, многу е баш симпатично, кажа, сега видиш некои работи на вистина не ги чувствуваш дека се добри, да. Особините, дури и фрагменти од тој менталитет, ама кога ќе се провериш во други референтни системи како функционира светот надвор, тогаш ете можеби и некоја носталгија ќе те повлече од време на време да дојдеш тука да се чувствуваш како свој меѓу свој, да. Затоа што на улица ќе ти помогне човек, нешто што можеби не го чувствуваш во, да. Не знам, кај да си живела по во големите. Во Токио, нема шанси. Во Токио не, а? Мада ме мава носталгија за Токио еден тон и покрај тоа што само 2,5 години бев таму. Ама Токио е многу спротивна култура на многу начини. Луѓето си тераат сами за себе и не дека не се грижат за тебе како човек, туку бидејќи ти даваат простор да те си го живееш животот како што сакаш. Не сака да ти се мешаат. Никада ти се мешаат и така нема ни контакт, знаеш, со очи не се прави контакт многу. Така, малце под друг мајндсет. Друга планета на скроз друга планета. Од многу аспект. Дури јас мислам дека еден ден само ќе се дигне тоа остров и ќе каже чао земја ни. Our time here is done. Ние ќе си се вратиме на Нубиру, не знам, или од каде и да се. Петар,
Колку се задоволни ево од искуство компаниите со кои што соработувате, од кадрите кои што ги продуцирате? Ова е многу, многу добро прашање и една од главните метрики кои ги мериме за нашето работење покрај задоволството на студентите, процентот на вработени студенти, бројот на вработени студенти, задоволството на компаниите на индустријата е еден од поважните индикатори, бидејќи тоа ни покажува колку добро се завршуваме нашата работа на крај на ден. Доколку вадиме добри кадри со одредени карактеристики, вештини, меѓутоа не се добри за потребите на индустријата, ништо не сме направили. Ако нема каде да се... Само сме ми го потрошили времето на... Тоа е на, како хокеари врвни да вадиш во Македонија. Да, ако немаш пазар за тие... За немаш хокеарски тим. Хокеари, да. Така, да. Имаме голем партнершип с тим, или на нашки тим кој се грижи за партнерство, за партнерството со компаниите. И овој тим соработува со компаниите во две основи. Едната е hiring partnerships, односно партнери за вработување на наши студенти. Другото е co-innovation partnership, односно соработка со компаниите, за компаниите да ни дадат проекти, реални проекти, за да може нашите студенти да работат на тие реални проекти. Тоа е исклучително важно да не го пропуштиме, дека цело време во процесот на учење, и на академијата, и на колежа, предпоставувам, се работи на реални проекти за реални... Тоа е многу важно. Тоа е многу важна компонента. Само за споредба, јас сум дипломиран инженер-архитект, кој во своите 10 семестри на факултет два пати бил однесен на терен. Два пати. Мојата среќа е што во семејство имам архитект, мојата мајка е архитект, па јас од 12 години знам како се реди гипс картон, што значи во реалноста една црта тука со во простор, но моето формално образование два пати, тоа да небитни, два небитни пати. А тоа е веројатно, не знам, една од основните премиси кои што ги имате во тој ваш рецепт за успех. Ние го викаме учење преку работа на реални проекти е многу многу важна компонента од работењето. Многу многу важна. Сиромашен сум со зборови за да опишам колку е важно тоа за студентите и за компаниите. Компаниите ни даваат, да речеме, некаков реален проект, сакаат да изработат некаква мобилна апликација, или сакаат да изработат маркетинг кампања, или сакаат едноставно да изработат лого, веб страница и така натаму и така натаму. Студентите во процесот на учење да имаат шанса да пробаат, да сгрешат, да изпрезентираат да добијат фидбек од компанија. И најдоброто е да се поврзат со компаниите во процесот на учење, за да може понатаму по завршување да полесно да се вработат. И замислете, вие сте во процес на едукација и паралелно не само што на крај ќе се стекнеш со сертификати и со подобрено CV, туку со портфолио, Нина, што ни објаснуваше, портфолио од проекти, портфолио од дизајни, портфолио од решенија, кој утре ќе ти помогне во процесот на вработување, бидејќи ќе аплицираш во компаниите не само со CV, туку не само што можеш да им покажеш колку знаеш, туку можеш да им докажеш колку знаеш. Еве ги решенијата кои ја ги изработи во процесот на учење. Тоа е многу важна компонента од работењето. И ме праша нели за задоволството на компаниите. Имаме партнерство со, мислам дека веќе над 100 и нешто, над 150 компании. Само оваа година имаме компании кои имаат вработено 15, 20, 10, 8 наши студенти. Имаме компании кои вработуваат само преку нас. Имаме компании кои имаме таква соработка што заедно размислуваме и работиме на нивните планови за вработување за наредната година. Замислете колку е добро. Така би требало, ако го сканираме тоа на големо ниво, така треба да функционира државата. Да. Меѓутоа, не е доволно. Не е доволно ако има компанија која работи на ваков начин, ако сакаме да направиме, да помогнеме на држава. Ова не е доволно. Дали сте конкуренти со факултетите? Апсолутно сме конкуренти, сакаме да бидеме конкуренти. Меѓутоа, многу сум среќен за ако, ќе бидам среќен ако... Точки на спојување, дали може да најдете? Од факултетите дојдат кај нас и побараат да им помогне, ги побараат нашите решенија кои ги имам изработено, да им ги дадеме
бесплатно би им ги дале на сите форми на сите факултети на формално на вашиот програмски ноу-хау. Би ги дале бесплатно, би ги дале бесплатно платформите, би ги дале бесплатно продуктите кои ги би ги дале затоа што на тој начин ние можеме да направиме уште поголем придонес. Не верувам дека тие ќе ни го украдат бизнисот. Напротив, мислам дека ако и они почнат да работат на начин на кој ние работиме, ќе разбудат сценава. Да, и вие ќе се трудите да сте уште поиновативни. На тој начин ќе привлечеме поголеми компании. На тој начин ќе создадеме потреба уште повеќе таленти. И еве Нина збореше за UX, за колку е тоа се популарно на глобално ниво. Ќе кажам само неколку мали придонесени, но навистина мали придонесени ние што ги правиме. Да речеме со формалното образование, со коледжот, имаме програма која се вика софтверско инженерство и иновации. Иновации, предприемништво е дел од работите што студентите ги учат. Работа на проекти се дел од работите што се задолжителни за нашите студенти. Да им ја дадеме таа желба елан, да кога завршат, да не... Да, делот нив се надеваме, ќе биде сепак нели мал дел, нормално, меѓутоа делот нив да сакаат нешто своје да започнат. Од друга страна, со другата програма, графички дизайн и UX, за прв пат се спојуваат овие две области и за прв пат ние ќе можеме за некоја година да извадиме кадри кои ќе го имаат и едново и другово како бидејќи сте процениле, сте направиле анализа така дека потребата. Таква е потребата, дека... едноставно таква е потребата. Супер, супер, брилјантно. Но убеден си дека во екосистемот може да се функционира кохабитира паралелно со формалното образование и нели дека конкурентноста фактички ќе придонесе кон квалитет. Најдоброто, идеалното е, оптималното е, идеално не можеме да стигнеме, ги тоа оптималното е ако во стратегијата, ако се направи генерална стратегија на државата и формалното и неформалното образование си го најде својата улога во тој систем и да придонесува. Паралелно може да коекзистираат апсолутно и може да помагаат, да си помагаат една на друг апсолутно. Тоа е оптимално. Да и го следиме, да ја следиме стратегијата и секоја компонента од овој систем да придонесува на свој начин, да придонесува најдобро за нели аутпутот на систем, односно луѓе за индустријата. На тој начин да привлечеме други, да привлечеме компанија. Навистина има шанси да привлечеме компанија како Google и како Facebook тука за 5 години од сега, за 3 години не, за 2 години не, наредната година никако. Ама за 5, за 10 години од сега може да привлечеме компанија. Можеме да создадеме продукт компанији кој отеднашка ќе ги отворат вратите на 5 на 10 000 луѓе. Замислете да изградиме продукт компанија која ќе биде глобална, тука кај нас, создадена од македонски предприемачи, кој ќе вработи утре 5-10 000 луѓе. Не ни требаат големите играчи. Доволно е да создадеме неколку мали играчи. Види, ние дека тука, нафта ќе најдеме тешко, дека ќе најдеме рудник со дијаманти, исто така, не така да за развој на оваа држава мора да се подпреме на човечките капацитети, на талентите, нивниот развој, возможување на средина во која што ќе функционираат. И апсолутно, слушајки ги, запознавајки се со вашите приказни, апсолутно верувам дека е возможно и Google, и Facebook, и не знам, you name it, гигант да дојде или да од овде тргне создавањето на некаква таква приказна. Например, не знам, ајде, ако генетиката не интересира, не е определен талентот од генетика, но Крис Павловски, основачот на Рамбл, е потекло од преспански дел. Човекот е милиардер, живе во Канада денес, но новиот Крис Павловски може би денес е основец во некој школово ресен и ако се направи стратегија и план и се овозможат условите, може би наредната средна приказна ќе имаме за 7-8 години од денес. Ама да го земеме доволно е примерот на Нина. Значи Нина е човек што доаѓа од Скопје, од тука. Е сега работи за сега именно големите компании се тепаат за човек како Нина. Претпоставувам има уште неколку Нини кај нас во Македонија, уште стотици, може би илјадници кои доколку решат, не би се согласил, нели Нина? Доколку, да, апсолутно, да. Меѓутоа доколку решат да учат и да работат повеќе, доволно е тоа. Да сватиме дека не сме особено талентирани, не сме подобри од останатите. И дека доволно е
само да работиме повеќе од нив и да учиме повеќе од нив. Мислам дека нема си бара искрен интерес. Мислам дека работење онака тешко, hard work, е многу поефективно кога го втураш во нешто што веќе имаш некаква пасија или интерес. Го сакаш апсолутно. Да. Станува полесно. Од една станува многу полесно. Како е да си поставуваш ли сега наредни големи цели од како свати дека и докажа, не само што свати, него и докаже дека умееш, можеш да работиш за најголемите. Да повториме за Мета, за Google, кој знае што те чека утре. Како се мотивира се? Како си го планираш наредниот, не знам, 5-годишен, 10-годишен период? Имам многу размислувано во последно време за што ми е битно во кариерата. Донегде се осеќам дека сум во фаза каде што не мора да бркам имиња, компанија и овона, туку можам да си дефинирам буквално што сакам јас да правам во кариерата и после да го бркам тоа. И имам размислувано на секакви опции, од буквално да си почнам своја компанија, да се откажам од големиве, до да буквално ги најдам најдобрите дизајнери во светот, или некоја си околина што каде што ќе можам нешто ново или различно да научам. Сега, размислувањето уште се во тек, ама докај што имам стигнато сега за сега е дека сакам да најдам околина каде што дизајнот е многу примерен, каде што се носат одлуки примерно низ леките на дизајн. Мислам дека тоа е многу битно, ама и многу е ретко. Значи, компанији како Airbnb, како Apple го имаат тој пристап. Има и други, мислам, и Instagram до негде е таква компанија, горе-доле. Ама таа околина, каде што дизајнерите имаат ненормална мок да влијаат на продуктот, на насоката на продуктот, и они дефинираат како ќе се развива продуктот, мене тоа ме интересира. Не е метаверс, например, таква опција? Метаверзумот дека, не знам, може би ќе го замени интернетот утре ден? Па да, јас пред да дојдам на овој тим, работев на тим што е поврзен со метаверзумот. Ама мислам дека е многу рано за тоа да се случи. И си има некој шарм да работиш во поле што е толку рано, само што почнува и ќе треба многу години дур се развие до некоја си глобална овако рамка. Ама мене лично не ме привлекуваше толку за да останам да работам на тоа. И проблемите се многу по-базични, со кои што луѓе што работат на метаверзумот се справуваат, многу технички. И, знаеш, пак она пирамида на потреби, сега за сега пробуваат многу да се справат со технологијата, како да направиме да е по-брзо, да е по-лесно да се користи. Да, како воопшто да се користи. Да не треба лоудират. И да, само наочарите тие хедсет. Или ке се видиме дома во фотели, нема да мрдаме и дали сакаме на крај на денот така да функционираме како човечки существа? Има разни филозофии, мислам, има... Сигурно си размислувала, нели? Има една насока на размислување, каде што буквално го заменува компјутерот и ти, као што седиш денес 8 сата на компјутер, наместо тоа си на... имаш хедсет, имаш некои наочари и рацете ти се слободни и наместо на тастатура и маус работиш вака во 3D простор. Има некои други пристапи каде што тој метаверзум се вклопува во твојот живот повеќе на некој по-суптилен начин. Например, имаш интеракција со луѓе, можеш да одиш надвор, да шеташ, да правиш било што, ама имаш еден слој на реалност што се додава низ кај да гледаш. И тој леер на реалност ти помага да ги завршуваш тие работи по-брзо, по-ефикасно. И можно е, знаеш, например, тоа да е едината. Например, ако си во Македонија, ќе имаш виртуелен бирократ кој што ќе те кочи вака за да не изгубиш, па и чувство за реалността која ќе итрнеш на очарите, пак одиш на шалтер там. Така. Едно шалтерски систем, аха, да, така, договорено, така. Важи. Привршуваме. Петар,
Што е следно? Еве, си докажал дека умееш да антиципираш некои процеси. Ти тврдиш дека не било тоа претешко. Јас нема да судам дали било или не било, просто се случило, па имам право да те прашам што мислиш дека ќе се случува наредни 5-10 години во Македонија, со тоа што сега, за разлика од кога ти си го правил планот, веќе сте докажани на терен и веќе сте константа, можам да кажам, во равенката, не сте варијабила. Се од варијабилите ќе зависи и исходот, но чувме што би сакал, дај ми едно бака предвидување според тебе. Многу големи промени ќе се случуваат во индустриите и во тек индустријата и во IT индустријата. Многу големи промени ќе се случуваат во наредните 5-10 години. Точно, нормално, никој не знае што ќе се случи и какви нус појави ќе се појават. Меѓутоа, ќе има многу големи промени. Ние како организација со ентузијазам го чекаме, го гледаме тоа. Меѓутоа, порака до сите останати, особено до формалното образование, е дека мора да станат поагилни од ова како се сега и старите правила на игра нема да... Мала дигресија, тука да не заборавам. Ти гледав едно интервју, кај што кажуваш, размислував што да правам, трнав на магистериум, после месец дена си ги собрав документите, бидејќи видов дека треба да работам на скрипти од 2010 година. А од друга страна, како позитивен пример, вие нонстоп се апдейтирате како организација. Една голема промена што ја направивме сега, AI, на пример, претпоставувам, Brainster Plus, да. Значи сега додадовме Brainster Plus компонента на сите академии, како да го него направиме ово промотивно, меѓутоа слободно, да, не е промотивно. Значи, правиш апгрейд на, да. Правите апгрейд на правиме голем апгрейд, да. Најголемиот досег, најголемата иновација досега на академијата, ова Brainster Plus, досега имаме Brainster академија кој ги имаш шубе фактура ќе ти пратиме за реклама. Важно да говориме. Значи овие академии со овие компоненти досега што ги спомнав, да. Работаме реални проекти, тим за задоволство, кој се грижи за задоволството на студентите, тим кој се работува со партнерите, со компаниите. Да. Значи, тие се остануваат. Меѓутоа, поради овие големи промени кои се случуваат, поголемиот дел поврзани поради вештачката интелигенција, во последниве 2-3 години, тие промени се случуваат активно, ги следиме од 2016-2017 година, меѓутоа сега се очигледни. Да. Сега се очигледни, некои... да. За среќа, ние бевме подготвени на вакви промени и на овој продукт, на овој Brainster Plus продукт, размислуваме по-дамна, не во последнава. Бидејќи за направиш година. Нова програма, тоа е процес, ти кажа, 2 години. Е процес. Така. И ние активно размислуваме на неколку процеси, од кои едниот ке се покажа дека е вистинскиот, неколку им правиме скрап, ги ставаме во... Но си свесен дека мора цело време Цајтгајстот да го следи. Иако сте во можност, да повторам, да си предвидиш план за финансирање на Brainster College, дека 1,7 милиони евра ќе вложите се до моментот кога тој ќе стане профитабилен бизнес. Иако го имате тој капацитет, го поседувате, и веројатно волер може, не знам, 10 години без проблем да функционирате, сепак вие правите нешто друго. И тоа ја прави разликата. Да, волер, за жал, значи, овој период на во моментот кога ќе престанеме да иновираме и да инвестираме, претпоставувам тој лер ќе бескратен се, нема да трае 10 години. Ќе потрае уште неколку години. 3-4 години можеме да функционираме со продуктите кои сега ги имаме, додека не почне иде надоле. А после да иновираме во периоди на криза, да иновираме не е многу паметно. Во момент кога си добро етаблиран на пазарот, кога 66% од студентите ни доаѓаат по препорака, кога бројот на индикаторите, сите важни индикатори, разликата помеѓу нас и останатите е голема и дополнително се зголемува, тоа е период кога треба да инвестираме најмногу според тоа ние како организација како функционираме. Не значи тоа дека сме моментално на оваа позиција кај што сме, дека треба да престанеме да иновираме. Напротив, дека треба да го зголемиме рејтот, односно да ги зголемиме инвестициите, да ги зголемиме иновациите. Brainster Plus е една таква која одговара на
промената поврзана со AI. Со Brainster Plus правиме 3 дополнителни пакети на оние кои до сега ги изучуваме. Односно, едниот пакет е студентите да добиваат 8 овие технички вештини, добиваат лидерски вештини или едносно вештини за вработување, пакет од 7 курсови, за комуникацијски вештини, за проблем солвинг, за дизайн тинкинг, нешто што моментално го бара индустријава, добиваат пакет од вештини, напредни вештини кои на пример ако учиме некоја фронтенд академија, ти учиш плюс вештини, технички вештини кои ќе ти овозможат не само подобра стартна позиција, него поголем избор кој ќе завршиш и нормално вештини за AI кои ни се потребни буквално на сите нас. Или од друга страна во дигитал мислам дека имаме некој контакт во тој Brainster Plus пакет со UX UI или да, на пример маркетинг, добро е да имаат вештини за барем основни вештини за UX UI. Замисли да ги имаме маркетинг, да имаме напредни вештини за на пример за Facebook рекламирање, меѓутоа да имаме некои основни вештини за дизајн и за UX за да можеме подобро да се работуваме со другите тимови и да можеме информациите кои ги собира маркетинг од да не клиенти, треба да може да ги пренесе, да не им треба буквално многу добро го кажа ово, да не им треба преведувач. Замислете овој кадар што ќе излезе колку повеќе опции би имал на пазарот на труд. Супер. И вие сето тоа го правите бидејќи анализирате и сваќате дека ова е потребата. И тоа е очигледно модел кој функционира. Уште едно само прашање, дали сте victims of your crime, бидејќи го зголемувате волуменот на не само на клиенти, конзументи, туку и интересот, дали, устари конзументите. Има ли Македонија доволно кадар да ги обслужи сите? Како се снаоѓате со ангажман на професори, инструктори? Да, значи имаме исто така и дали Нина овде да искористиме сега да луѓе како Нина многу ни помагаат во процесот. Навистина сум благодарен Нина што се вклучуваш не само сега и во минатото што си имаш вклучено во да ни помогнеш да ги создадеме овие кадри кои ми се помогни кои ми се потребни на индустријата. Имаме исто така огромен тим кој работи моментално со инструктори и со професори и на тоа на кое се фокусираме луѓе од индустријата кои не само теоретското знаење го имаат и практичното знаење за да може да го пренесат на новиве на нашите студенти денеска. Во моментов бројот на луѓе од индустријата, професори и инструктори ни е доволен, меѓутоа со тек на време како ги создаваме овие кадри за 7-8 години ќе станат кадри кои може да ни помогнат во процесот на едукација, може да станат идните професори, идните инструктори. Така, супер. Да? Нина, завршуваме со тебе. Дали ова што го зборуваше Петар досега за нив како бизнис и моделот кој што го усвојуваат, може да кажеме дека важи и за секој човек или за тебе конкретно, во смисол денот кога ќе престанеш да имаш глад за ново знаење, нов скил и да истражуваш, да си така да го храниш авантуристичкиот дух во себе, дека е денот кога престанува твојот напредок и ако влезеш во таа зона на комфорт, тоа е тоа. Апсолутно. Мислам дека не постои статус кво. Или идеш напред, или идеш назад. Не постои статус кво. А таа луда самодоверба, луда, позитивно луда самодоверба, предпоставувам, ако би била терапист, би ја препишувала вака на луѓе, затоа што сигурно си видела луѓе со голем талент на кој што им не достига таа компонента да поверуваат во своите луди идеи. Да, да. Па, позитивно луѓе. Да, до некоја доза мислам дека е многу потребно. И може да ти помогне да пробаш работи што реално многу малку луѓе ги пробуваат или немаат храброст или се заглавени во тие размислувања што ако ова, што ако она. Е сега во одреден период, знаеш, таков мајндсет ќе ти наштети, ама на почеток кога почнуваш со кариера мораш да имаш малку налудничав мајндсет. Мораш да пробуваш работи бидејќи реално не знаеш што значи да работиш како што и да си одбрал да ти е професијата. Знаеш, како деца добиваме флаери во средно, а ќе можеш да работиш као забар, као овако. Реално не знаеш што значи тоа. И можеш да пробаш еден тон работи. И тоа бара таква некоја храброст, проактивност, 18 инициатива. 18 години не се најсјајна возраст да ти да се определи за професија што ќе работиш цел живот.
И да. И 4 години цена образование, храброст и нивната иновативност, да, што возможно давате пример, а и конкретно можност хоризонтално да се движиме во системот. Да, немам проблем јас со промена на професија, еве, од архитект да работам дигитал маркетинг или UX, UI и така натака. Многу е полесно, а ќе биде и многу потребно. Особено со вештачка интелигенција, како го менува пазарот и индустријата. И, знаеш, како алатка што ќе биде необходно било кој да ја користи во нашата индустрија. И тоа значи дека на некој начин ние ќе ни ја промени работата. Значи ние ќе мораме да се едуцираме, ќе мораме да останеме во тек. Нема бегање. Нема бегање. Дури нема и жалење дека нели машините ќе ги заменат луѓето како пред во време на индустријска револуција, тука едноставно мора да се адаптираш на времето и да ги користиш сите можности. Види, така, ова што вие го зборувате, еве ти конкретно завршуваш. Stay hungry, stay foolish, мислам Стив Джобс го зборуваше и се сеќавам секогаш и на она преубава рекламна кампања на Apple од времето Here's to the Mad Ones. Тоа е како некоја парафраза на Керуак и On the Road. Има реклама дека фактички луѓето кои што веруваат во таа прекрасна лудост на своите соништа се оние кои што го на крај го менуваат светот. И дури да не ти амбицијата го промени светот, туку да го промени својот свет, или светот на твоите блиски, верувам дека е тоа патот по кој што треба да се оди. Вие сте жив пример за тоа и ви благодарам за одвоеното време. Нема да верувате, поминаа сат и 45 минути од како почнавме да разговараме. Епа, имам уште една минута, повели, пошто ми текна нешто од два муавета. Ајде. На ниво на општество, мислам дека е многу интересно приказната на Сингапур. Не знам дали знаете, ама Сингапур пред 50 години беше ништо, жива сиромаштија и немаат ресурси, мал остров е, реално немаат ни вода. Уште до ден денес они купуваат вода од Малезија. Добро. И они како успеаат да стигнат на ниво на држава кај што имаат компании како Google, Facebook, буквално се иде како што треба и се онака first world country што на ниво на Америка. Добро. Со талент и со вакви иницијативи, знаеш, поттикнување на талентот да се развива, поттикнување на индустријата на предприемаштво и целиот екосистем така почнува и се, знаеш, едни компоненти ги хранат другите и така фидбек луѓе луѓе на право место и ова што го зборуваме тие фактички го аплицирали да, се позитивно. Значи возможно е, постои. И се надевам дека Македонија, и пошто на многу начини сме слични, мала држава, ограничени ресурси, а имаме одлична можност да искористиме тоа што имаме и да се развиеме за релативно кратко време да сме на многу друго место. Се надевам дека ќе бидете достапни ако утре ден некој ве побара за советување, за креирање на некакви стратегии, планови базирани на искуството кое што го имате, се со цел на крај на денот, она што сите го сакаме, светот да го направиме малку поубав, тргнувајќи од онај најтесен круг околу нас, па и целата држава, зошто да не. Ако можела Нина, малата Нина, си рече, абе ке работаме ден за Google и навистина да работи за Google, тогаш и она што Петар го вика, возможно е и Google да го донесеме во Македонија. Се радувам што имаме луѓе и позитивни примери, позитивни приказни. Убеден сум дека вечерва инспириравте и мотивиравте многумина, макар да започнат со една интроспекција или креирање на плановите на малку поразличен начин или гледање на собствениот живот на поразличен начин. Изговорите се навистина многу малку, потребна е желба, волја, малку кефало и многу работа, како сублимат. Нина Георгиева, геометријева, уметнички, се уште вработена во Мета, зборувам се уште, бидејќи сигурен сум дека наскоро ќе ни изненадиш со некој нов бум. Еден ден ако дојдат вонземјани, кога ќе помине сите други големи компании тука, сигурно ќе те ангажираат како една од најталентираните за да тие нивните апликации не ги преведеш нас. Петар Ниновски, идеолог и собственик на Brainster, организација која што прави чуда, ви благодарам за одвоеното време, за честа кефот на овие празнични денови, да позборуваме за вашите добри, среќни, убави приказни и
посакувам само да се зголемуваат и вашите успеси и да ја ширите таа радиација низ целото општество. Нешто за крај? Ти благодарам за поканата. Многу ми е мило за... Не сум била на телевизија во Македонија да зборувам за овие теми. Се се фокусирам на нови медиуми, но мислам дека ова е битно и интересна нов тип на публика да ги чуе овие пораки. Така да, фала ти пак. Петар? Богдан, фала многу на поканата. Сме збореле дека не ми ова најкомотно нешто да го правам, меѓутоа навистина уживав. Нина, фала ти на убавото друштво и на добро. Да, конечно се запознавме. Навистина беше пријатно вече вашо. Успеав да раскажам сторијата, меѓутоа и вие двајцата ме потикнете да си поставам некои нови прашања за кои се уште немам одговор во моментов и се надевам дека барем неколку луѓе ќе потикнеме, како што кажав, не е доволно ние двајца. Ништо не правиме во споредба со тоа што треба да се прави така. Ќе потикнеме некоја компанија, можеби некој факултет или некој индивидуалец да почне да прави нешто. Ви благодарам уште еднаш, фала ви што останавте со нас до самиот крај. Следно гледање за 7 дена, утре ден на 6 на Бадник немаме емисија, но следниот петок продолжуваме. До тогаш гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, излекувајте собствени заклучоци и во духот на разговорот што вечерва го теравме, ова ќе ви го кажам на англиски, бидејќи најдобро звучи така. Stay hungry, stay foolish. До следното гледање, петок по 22:30. Добра ноќ, Македонио, главата горе.